Битката за превлас на раководните функции во Светениковското здружение на пензионери денеска кулминираше со протестен марш на оние кои се незадоволни од изборите. 50 на пензионери со свирчење и паролите бараме повторно избори и каде се трошат парите на пензионерите од нивната членарина, маршираа низ центарот на Свети Николе. Тие тврдат дека актуелното раководство работи нетранспарентно и бараат повторно да се спроведат изборите. Тие се оглушија од одредбите на статутот на здружението. Не постоеше ни буква К од необходниот кворум за одлучување. Не постоеше ни буква Ј од јавното работење. Собранијата беа претворени во приватни седенки, каде беа повикани само по десетина фанови и сетот останато беше сокриено од јавност. Изборите беа наместени едноставно. Напишено на ливче кои ќе бидат во работно председателство, кои ќе бидат членови на ограноците, кои ќе бидат членови во собранието на здружението. Други предлози не прифаќат нити за утврдување на дневен ред, нити за избор на членови во органите. Телма претходно информираше за овој случај. Овие пензионери бараат ревизија на финансиското работење на актуелното раководство, а како што велат ги информирале и сите надлежни институции. Во наредните 2 до 3 дена ќе го чекаат одговорот. Во спротивно се заканија дека ќе формираат паралелно здружение. Актуелниот председател на Светениковското здружение Никола Атанасов за Телма вели дека нема ништо спорно во извршениот избор на раководството, а е спроведено согласно статутот на здружението. Ги отфрла обвинувањата за лошото финансиско работење и стои на ставот дека институциите можат да ги проверат сите документи.